Еве го спомнуваме. Ова е една од трите коли кои што ги продаваме. А зашто ги продавате? Па, зашто се голем трошок, три коли. Да, право сте. Три регистрации, да. Трошок се колите, ама мора да се купи, знаеш, 10 души. Потреба, да. Потреба. Да. Луксус е, ама. Тоа е. А иначе колку пари? Оваа конкретно е 10.000. Колку? 10.000. Што, денари? Не, господине, евра, нормално. Евра? Евра. Многу е тоа, бе. Него, колку троши? Троши 10 на 100. 10 на 100? Да. Многу е тоа. Па со оглед на тоа каква кола е, мислам дека е окей. Добро, а другите да погледнеме ако може? Ајде, навака. Еве втората. Аха. Да. А колку пари е овакво? Ова е 7.000 евра. Исто евра, а? Евра, евра. Денари на отпат. На отпат. На отпат. Добро, а колку троши ова? Оваа троши 5. 5? Помалку од другата, да. Многу е и 5, 5. Господине, не знам вие што сакате. Па, ајде да видиме и другата кола, па. Ма ајде и другата. Одлучи. И последната. Ај, па оваа најубава ви е. Најубаво испадна од сите коли што ги имате. Ова најевтина ви, а? Најевтина, да, 1000 евра. Тоа се бара. Најубаво е стварно што ми мајка. А колку, 1000 евра? 1000 евра. Господине, ве молам, со мастиката малце неразговетно е, поубаво. Што да ја правам, не сакаш да фрлам, трошок е тоа, матура ја чвакам, сега ќе ја фрлам. Нема повод кој продам. Не обада ли тоа, колку троши ова? Оваа троши една лажичка. Една лажичка? Да. Ој, па тоа е супер, бе. А што, кафена или супена? Господине, колите не се за продавање, ви благодарам. Па нели... Еј, девојче! Девојче!